Добар ден. Министерот за транспорт и врски, Милеја Накиевски, вчера не го призна само скандалот со странската фирма во неговата куќа, добитник на милионскиот бизнис од владата. Министерот Јанакиевски го прошири скандалот во размери што ја тресат пошироко владата на Никола Груевски. А еве и зошто. Објавивме, а Јанакиевски и потврди, дека од сите можни локации и илјадници куќи во Прилеп и Македонија, баш куќата на министерот за транспорт и врски во Прилеп е седиште на германската фирма Лудри Пфајфер, избрана од власта за учество по 30 милионскиот проект за пречистителна станица. Министерот Јанакиевски во реакцијата не убедува дека не знае како оваа странска фирма станала кираџија баш во неговата куќа во Прилеп. Но Јанакиевски во реакцијата и самиот информира дека тој склучил договор за закуп со, внимавајте, проектот за рехабилитација и продолжување на канализационната мрежа во Прилеп. Ако владата, односно министерот за финансии Зоран Ставревски, е еден од одговорните за управување со европските пари од компонентата 3 од ИПА, значи лично кумот на Груевски, Зоран Ставревски, го потпишал договорот за милионскиот проект со фирмата регистрирана токму на имотот на министерот во владата Милеја Накиевски. Ова го прави уште појасно чудното тврдење на Јанакиевски дека склучил договор со проектот и прашањето зошто баш на проектот му била потребна куќата на министерот Јанакиевски. Сега Груевски, Ставревски и Јанакиевски треба да објаснат. Вака ли работи владата со странски фирми во Македонија? За лични профити? Јанакиевски за овој случај сам соопшти дека зема кирија од 700 евра месечно. За две години, за колкав период тврди дека е закупена неговата куќа, во джебот на министерот ќе влезат 16.800 евра. Дел од нив буџетски пари. Друго прашање е дали Јанакиевски излажа кога тврди дека немал ништо со 30 милионскиот проект. Ако овој проект е финансиран од Европската Унија, ИПА компонента 3, еве доказ. Дека истата е управувана и од Министерството со кое што раководи Јанакиевски. Значи ли тоа дека министерот сепак лаже? Последно што се дозна беше дека сопругата на министерот за привлекување странски инвестиции е сместена на висока раководна позиција во германската фирма која што добива државна помош да инвестира во Македонија. Премногу случајности се собраа во врските на владени функционери со странските фирми. Партизираните институции нормално не реагираат. Благодарам, повелете прашање.